Во саботата на градските гробишта во Кочани голем број верници ги посетија вечните почивалишта на своите блиски, роднини и пријатели и се помолија за покој на душите на починатите. Кај народот оваа задушница е позната како Митровденска задушница пред христијанскиот празник Митровден. Денеска е мртва слава, на мртвите слава тони. И доваѓаме да ѝ споеме, да ѝ раздаеме, да иде за душа. Па обичај како од старо време останало. Најважно е лепче, вино и пченица за задушница. Другите работи не би требало да се Па христијанските од задушница така останало и тоа е тоа. Раздаваме за мртвите, за души. Црквата пропишала посебни денови за душници четири пати годишно, кога верниците се молат за покој на душите на починатите. Задушница е секогаш во сабота, ден кој црквата го одредила за помен и молитва за упокоените. На задушница се оди во црква, каде што се служи литургија и парастос. На овој ден се посетуваат гробиштата каде што со молитва, пченица и лепче осветено со црвено вино се изразува помен на починатите. На задушница, верните даваат милостина на сиромашните во име на покојните и се молат за покој на нивните души.